Почитувани, ние младите одбравме. Нашата иднина се Европската Унија и НАТО. Затоа што ќе имаме неограничени можности за патување и стекнување квалитетно образование и пракса низ Европа. Образовните дипломи ќе бидат признаени насекаде низ Европа. Ќе можеме полесно да најдеме работа по струка овде во Македонија. Ќе имаме еднакви шанси за учество во европскиот пазар на труд и европската дигитална економија, како нашите врсници од Европа. Пристапот до младинските програми на Европската Унија за младите од Македонија ќе значат можност за студирање на најдобрите универзитети во Европа и развивање на вештините неопходни за активно учество на пазарот на трудот. Една од тие придобивки која младите во Македонија ја чувствуваат и денес е Еразмус Плюс програмата, за која Европската Унија одвојува буџет од 14 милијарди евра за над 4 милиони млади луѓе низ Европа, вклучително и Македонија, за студирање на универзитетите ширум Европа, за обуки, за вештини и размена на добри искуства и практики, како и учење за различни култури и градење на заеднички европски вредности. Европската Унија значи модернизација на образовниот систем за подобри и поквалитетни работни места. Преку Европскиот социјален фонд, Европската Унија инвестира над 70 милијарди евра во квалитетно и одржливо вработување и мобилност на работници. Затоа, почитувани, да не се двоумиме, да го поддржиме референдумот и на 30 септември да го дадеме нашиот глас за Европска Македонија. Светот не поддржува да ја искористиме оваа историска можност да си обезбедиме сигурна иднина.